Планинарски спортски клуб Голок од Делчево продолжуваме со нашите клубски активности, нормално запазувајќи ги мерките за COVID-19, односно да не се движиме во многу големи групи, така што направивме уште една кружна планинарска тура, тоа е за искачување на Иљов ров или Џама Тепе, 1803 метри надморска височина, кој што е највисок ров на Малешевските планини. Така што почетна точка ни беше излетничкото место Равна река, тоа е на 1117 метри надморска височина, потоа поминавме повеќе местности, како што е Чалмачица, тоа е на Мали Требомир, потоа Присое, ја поминавме, значи, Равна река, потоа се искачивме на Зеков Чукар и пограничната линија со Република Бугарија ја поминавме, значи, го поминавме Ајдучки кладенец, тоа е изворот на Равна река, потоа продолживме преку Гурил чешма или Црна чешма и крајната точка ни беше, значи, како што кажав, Иљов ров или Џама Тепе, 1803 метри надморска височина, највисок на Малешевските планини. Потоа се вративме од друга страна, тоа е преку Каралиовски ливади и се споивме на патот под Чалмачица и, значи, се вративме во местноста Равна река. Тоа е во вкупна должина од 19 километри. Интересна работа е што овој врв е многу малку познат и исто така многу малку искачуван, така што ние како единствен планинарски спортски клуб во крајниот источен дел на државата, заедно со Федерацијата за планинарство, имаме за цел да ги промовираме и презентираме оваквите врвови и интересни места на нашите планини во крајниот источен дел на државата, се со цел да бидат што повеќе посетувани и искачувани од планинари, љубеници во природата и така натаму. Интересна работа е што по претходен договор, значи, како и минатите години, на самиот врв се сретнавме со наши планинари од градот Софија, кои што ни се членови веќе неколку години и заедно се дружиме, така што ја направивме обострана ова искачување. Нормално се подруживме, се разделивме и се договоривме за наредни средби, кои што исто така ќе бидат за искачување на некои врвови по самата, значи, гранична линија. Пазите. Многу напорно е, бе.